Претставници на исламската верска заедница од граѓански организации и местни заедници денеска присуствуваа на прием кај градоначалникот Шадиев. Приемот е организиран по повод празникот Рамазан Бајрам. Добрите меѓучовечки односи и меѓусебната толеранција, изјави Чадиев, се од клучно значење. Смета дека во иднина треба уште повеќе да се посвети внимание на нивно зајакнување. Со желби за многу здравје, пред се многу успех во нивните приватни и професионални обврски, со порака што заеднички ја прославуваме секоја година со муфтијата, да продолжи Велес да живее во овој ритем кој што живееше досега, на меѓусебно разбирање на конфесиите, на меѓусебно разбирање меѓу народот, град кој што е, морам да нагласам, прогласен за град со најмала стапка на криминал, град што е прогласен како најбезбеден град во Република Македонија. Тоа е се благодарение на хармонијата и начинот на кој што живееме сите во нашиот град, а секако и во цело Повардарие. Адем Чурески, координатор на Муфтиството на Исламската верска заедница, на денешниот прием изрази очекување дека и во иднина ќе продолжи добрата соработка со локалната самоуправа. Сѐ во ова, вели, во насока на подобрување на животот на граѓаните од исламска вероисповед. Ние преку Рамазанот спознавме дека верата пред се е најголем приоритет во Бога, дека треба прво да се верува, па после преку таа вера да се изразува со живот, сочувство и помагање едни со други. Имено сакам уште и да ги поздравам и да им го честитам Рамазанскиот Бајрам на сите муслимани во нашево подрачје, па и пошироко. Во изминативе денови градоначалникот Чадиев посети неколку населени места, каде на верниците од исламска вероисповед им го честиташе празникот Рамазан Бајрам. Претходно пак, за сите верници, организираше и ифтар вечера, на која присуствуваше и премиерот Емил Димитриев.